Zapalit ću pola zgrada. Одеш ли из Новог Сада? Life is the book and you are the limit. Е, доста те молам, доста. Ќе го видиме и тоа, но пред тоа ја имаш честа да ја најавиш. Тадам! Тања од Дабиле, струмичко. Ја обожавам. Јас ја обожавам. Не, јас ја обожавам, ми пееше. Добре, тебе ти пееше, бе, јас ја обожавам. Ќе ти попуштам, туку бев таму и кога сестрата го предаде братот. А, го гледав тоа, кога Сани стана популарна без да се појави на телевизија. Ќе го видиме сето тоа, а потоа и тебе во друштво на фолкерите на Идол. Признавам, јас пред Олга и пред себе живеам само кога сум со тебе. Би требало пред се да немаш страм, да си отворена, да правиш добра журка, как пред се пак убава да си, да си привлечна спрема народот и тоа. А да знаеш да пееш не мора. She love me, maybe you don't understand why I feel this pain and wanna do if you get on mercy, habum, urai, can be what she says when she says she love me, and you got your reason, and you got your life. Браво! 15 години имаш. Јасно ти е дека си надвор од правилата. Еми, сега ќе полнам 16, за малку време, как така? О, па ти си дошла да се расправаш со нас? Па како? Па браво. Па Дабиле, бе, Дабиле, нема зезање. Во која школа учиш? Хемиско, за лабораторија да работиш. Не ми е по кеф, ама. Ако ги измеша епруветите, ќе ѝ простиме на убавината. Дома сите сте убави вакви? Јас сум најубава. Значи, што ќе ни отпееш? Песната га испеа Боби Андонов, ама не знам од кој е. Вчера терах на интернет, од YouTube, ама не пише од кој е. Само пише песната If You Could Only See се вика песната. Сега ќе слушнеме, не знам која песна. If you can only see the way she loves me, maybe you'll understand why I feel this pain and wanna do. If you could only see the way she loves me, maybe you would understand. When she says she love me, and you got your reason, and you got your life. Што застана? Да пеем уште? Никој не ти кажа стоп. Ајде чуеме нешто друго, малку поинаку од ова. Признавам, јас пред Олга и пред себе живеам само кога сум со тебе, без тебе се посилувам. И после пак музиката и пак почнува исто. Може ли уште една песна англиска? Странско, ја таа само знам, друго не знам. Преги пеах ти да ме слушаш. Аха. Е па надвор за надвор, овде за овде. Ма многу ме измачите на мене. Па и нешто за по дома што си пееш домашно, нешто македонско наше. Ај, и ден денеско сонлива песна, ќе долета мирисна цреша. Зар не би сакале да ја видите и понатаму? See the way she loves me, maybe you'll understand. Судботине вернице, што си судбо ме одвела в земја непозната. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Види интересен податок овдека, дека заедно со брат ти настапувате на овој Идол. А кој ти е брат? Глигорчо Гошев, тој има 20 години. Можеш да ни кажеш како се вика девојка му, за да чисто онака да го имам во раце? Не може. Добро, еве, не мораш да ми кажеш која е девојката на брат ти, но не морам ни ја да гласам на крајов. кога ќе завршиш со своето пеење. Не гласам ни јас. Па сега, ако е толку тајно името на девојката на братот, Зар е важно? Еве, напиши ми овдека, ајде. Може да ми напишеш тука? Добро? Целта ги оправдува средствата. Аха. Кај вас дома често се кодошите меѓу себе? Не знам. Не, не, оти сестра ти нешто те издаде. Дека имаш дечко и дека се вика Сани. Има женска, има Сани. Знаеш да ни отпееш нешто од Сани? Ајде. Не можам од тебе да оздравам, се та љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него. Остави ја и ти неа, брат. Она што ќе остане. Катастрофа си, брате. Но ќе ти дадам едно да, бидејќи се јави Сани пред емисија и рече: „Пуштете го детето, жално е.“ Е, па, фала. Поздрави ја сестра ти. Ќе се видиме таму. Не се препознавам во некоја музичка ѕвезда, но пријателите мислат дека пеам солидно. Катастрофа, катастрофа, катастрофа. Не знам, ова ќе биде крајна катастрофа. Малце сме скарани сега. Со таа што ми е девојка. Па се фатил некој друг. И сега инат ми прави. Не, не ме сака, не ме сака, има други девојчиња. Со сила ништо не бе, не е така. Мене не ја пушта. Ама не со вака, со сила. И она ме начека два-три шамари. И тупаници. Оваа песна му посветувам на мојата симпатија, со што мислам дека ќе се познае кој е. И не можам да издржам, дојди ти или јас доа. Со што ќе ни се представиш? Од Нонето. Врати се ти. Нонето. То, то. Ќе биде ли Ноне добитна комбинација за Елена? Далеку од се, од очите твои, се будам сама негде во овој студен град, без ѕвезди и бои. А ти ми недостасуваш, улици празни, тебе те нема, зошто ме казни, зошто си замина? Нонето, џеб на Венера. Врати се ти, тоа ми треба, укради миг само за мене. Врати се ти, љубов. Стоп! Ова беше одлично. Дај една англиска сега. Баш штета што Ноне нема англиска песна. Как почињаше таа Титаник песната? Ако не пропадна од првата посвета, од оваа песна сигурно ќе потоне симпатијата на Елена. Кој си ти, Леонардо или ова? Не, бе, јас сум дебелата? Тоа. А ти си крмата. На бродот тоа. За среќа што го става. Крмата. Every night in my dreams. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. For across the distance and spaces between us, and never lets go till go on. Near, far, wherever you are, and you're here in my heart will, my heart will go on and on. Мрачна и долга беше таа ноќ. Е, сега гледам зошто потонал Титаник, брат. Ти си бил напред. Знаеш зошто Брус Вилис не игра во Титаник? Зашто ќе го спаси. Ќе го спаси. Дај ти нешто македонско, душо, да чуеме пак. А? Може народна? И малку на диштанс. Трета мајка и олабај се малку. Кукавица, nisam znala da si takva kukavica. Sa mnom spavaš, druge ljubiš, neznanica. Стоп, стоп, стоп. Што бе, не можеш да издржиш до крај на овие народњаци, бе, ти да Колега, што мислиш, знае, ја знае, на пример, од Тошева од Евровизија, како се викаше? Да, ја знам таа. Ангел си ти. Таа. Life is the Life is the book and you are the limit. Life is a story and you are the cover. Life is a story and you are the limit. You got to know how to live it. Прекрасна изведба. Шекспировски англиски, невидено нешто. Викторијански. Come a rude boy, boy, kick it around. Come a rude boy, boy, should make it now. Take it, take it, baby, baby. Take it, take it, love me, love me. А сега, Фолкер на Поп Идол. Не сум ја лоша личност, не пијам, не пушам, не правам лоши работи. Кога пеам, осеќам дека можам да пеам вака, на пример, знаеш. Има некој друг фатил. Леле, ако знае, ќе ме убие. Фаќам ќе. Ќе те вратиме дома со обезбедување. 17 години си фан на турбо фолк. Така ми кажа. Да. Така? Омилени пеачи сте. Кеба, Шако, Дадо, Асим Бајриќ, Фазлија, Звонко Демиров. На Фазлија ќе се задржиме. Дечкото е 300 на час, само треба да му ја погодиш темата. Здраво. Кој си ти? Јас сум Горан Ачаров од Велес. Шо книги имаш прочитано? Колку си висок? Дали си возел картинг? Приватно работам со тетин. Бунари копаме. Шо било да се работи? Исто и јас, брате, исто. Цел живот. За цигари колку да имам. А нас не знаеш? Не, не. Да. А кои ти се омилени глумци, еве да речеме, актери? Тој Дара Млач Мафијански шо е од Бандини. И овој Антилјано, тие глумци ми се омилени и така. Абе, стари, зашо ми глумиш нешто популарен овдека? Шо ќе пееш? Запалит ћу пола града, одеш ли од мене сана, не дај да ми душа страда и не иди никада, запалит ћу пола зграда. Од први до четврти ќе ги запалам сите, а тие нагоре, друга пола зграда, нека му ја мислат. Што е во врска сега овие модерни архитекти прават тие Запалит ћу пола скали за пожар. Кај си чул српски ти, брат? Не, може ли да погодам кој ти е омилен тебе? Кеба, ама да. Па Београѓани тако га зову сигурно. Кеба. Био сам са Ова кај нас мора да се титка, ако кажеш човеков. Кеба се вика човекот. Има една, како беше таа? Само П му фали. Докторке, нешто со докторке, имаше Кеба. Не ме зовите докторе, нико ми помочи не може, у мои венама туга је, робот у души. И после вака пред остаје, и со некоја женска има тука, таа Сусана Манчиќ. Сега веќе сигурно го обожувате. Признај. Многу убава песна е таа. Јас сум за. Брате, јас мислам дека ти треба да направиш една пауза. Запалиш цигара. И да научиш нешто добро од Кеба. Не, не, мора да те видам јас уште еднаш. Да. Немаше некој строг, не беше така убаво се понаша. Па ништо не ми рекоа, само ми рекоа да, и вика исто не вика, он да и тоа. Они почнаа да се веселат, така пеа „Запалит ћу пола зграда“. Запалит ћу пола зграда. Шо стигна да се расшиша? Се расшишува. Не, шо да правам, ај ќе се расшишам, е. Многу без коса ќе остане. Шо не се расшал како мене, гледаш ја колку се расшишах еден ден, па добро. Прилично згоден дечко. Ненад, имаш конкуренција во дечкова. Леле. Здраво. Кој си ти? Филип Стојковски. Филип, врата дома имате? Да. Затварате? Да. Или јас би па да доаѓам на лето? Па ја мислам дека не ме било за пеење. Имам ја болја азбука од тебе. Еше пут. Ајмо сви. А, Б, В, М, Р, О, Д, П, М, Р, С, С, М, Д, С, Л, Д, П, Д, Н, Д, П.